Добар ден, ученици! Добродојдовте на мојот наставен час по предметот математика. Јас сум Билјана Арсовска, оделенски наставник од Основното училиште Вера Јоцик од градот Скопје. Денешна наставна содржина ни е собирање едноцифрен со двоцифрен број. Целите за денешниот час ни е да го разбирате собирањето како броење нанапред, да собирате со броење нанапред, да се оспособите да собирате со премин со дополнување до полна десетка до 20. Да го проверите одговорот на решението со собирање на броеви во различен редослед. Да повториме. Собирок плус собирок ни дава збир. Кога собироците ќе ги променат местата, збирот не се менува. 2 плус 3 е еднакво на 5 и 3 плус 2 е еднакво на 5. Намаленик минус намалител е еднакво на разлика. 5 минус 3 е еднакво на 2 и 5 минус 2 ни дава 3. Односно, кога разликата и намалителот ќе ги променат местата, намаленикот не се менува. Собирање. За собирање го користиме знакот плус. За собирање ги користиме термините собери, додади, зголеми, повеќе. 6 плус 4 е еднакво на 10. И велиме прв собирок, втор собирок и збир. Да се потсетиме. Одземање со броење наназад. Еден од начините со кои можеме да одземеме е бројната низа. 12 минус 3 е еднакво. Бројот 12 го означуваме. Се враќаме за три полиња на бројната низа наназад. Едно, две, три. Дојдовме до цифрата 9. 12 минус 3 е еднакво на 9. Собирање со добројување. Еден од начините со кои можеме да собираме е бројната низа, само што броиме нанапред. 7 плус 5. Го означуваме бројот 7. Броиме пет полиња нанапред. Едно, две, три, четири, пет. Стигнавме до бројот 12. И забележуваме, 7 плус 5 е еднакво на 12. Втор начин на кој што можеме да решаваме е на табелата стотка. 12 плус 4. Го обележуваме бројот 12. Броиме нанапред четири полиња. Едно, две, три, четири. Стигнавме до бројот 16. 12 плус 4 е еднакво на 16. 45 плус 3. Го обележуваме бројот 45. Броиме три полиња нанапред. Едно, две, три. Забележуваме дека 45 плус 3 е еднакво на 48, бидејќи стигнавме до бројот 48. Одиме со операцијата одземање, 9 минус 4. Го обележуваме полето кај што е бројот 9, но сега се враќаме четири полиња наназад. Едно, две, три, четири. Дојдовме до бројот 5. 9 минус 4 е еднакво на 5. Собирање на едноцифрен број, собирање со премин. 8 плус 4. Кога собираме, зголемуваме, да направиме десетка. На тој начин ни е најлесно да можеме да собереме со премин. Почнуваме. Горе имаме осум топчиња, плус четири топчиња. Сакаме да направиме 10 топчиња. Качуваме две топчиња горе. Остануваат уште две топчиња. А ние многу добро знаеме дека 10 плус 2 е еднакво на 12. И на тој начин многу полесно можеме да дојдеме до збирот. Да погледнеме уште еднаш. 8 плус 4 е еднакво. Бројот 4 го разложуваме на тој број што од осмицата треба да направиме десетка. 8 плус 2 да е еднакво на 10. Четворката разложена, 2 плус 2 е еднакво на 4. И забележуваме од десната страна, 10 плус 2 што ни се останати е еднакво на 12. Истиот пример можеме да го направиме и на една убава табла, во која што ќе ставиме 12 копчиња. Осум во една боја, четири во друга боја. За да направиме десетка, видно забележуваме дека имаме ставено осум сини копчиња и плус уште две бели копчиња. Па многу лесно можеме да заклучиме и да дојдеме до збирот дека 10 плус двете останати копчиња е еднакво на 12. Сега ќе ги научиме трите примери во собирањето со премин. Ќе земеме ист број, 28 плус 5. Да погледнеме. 28 плус 5. Што треба да направиме? Треба да дојдеме до бројот 30, за да биде полесно нашето собирање. Но бројот 5 го разложуваме. 28 ученици плус колку е еднакво на 30? Секако плус 2. 28 плус 2 е еднакво на 30. А 5 е еднакво на 2 плус колку е еднакво на 5? Секако, 2 плус 3 е еднакво на 5. И на тој начин можеме да дојдеме до решението. 28 плус 2 е еднакво на 30. Плус 3, што ни е останато, е еднакво на 33. Тоа е првиот начин, со разложување. Вториот начин е собирање во колона. Но треба да внимаваме кога собираме во колона. Единиците треба да ја собереме и да ја ставиме точно под единицата. Десетката, доколку има десетка, ставаме под десетката. Доколку не, десетката секогаш е пред единицата. И почнуваме да собираме. 8 плус 5 е еднакво на 13. Што правиме, ученици? 3 пишуваме, но едно помниме. 2 плус 1 е еднакво на 3. Дојдовме до истиот збир како и од првата задача. И третиот начин на решавање ни е решавање во ред. 8 плус 5, единица со единица собираме. Ги шкртаме, прешкртуваме. Десетка со десетка доколку ја има. 8 плус 5 е еднакво на 13. 3 пишуваме, едно помниме. Две десетки плус едната што ја помниме е еднакво на 3. И веќе забележувате дека на сите три начини дојдовме до ист збир. 33, 33 и 33. Задачи за вежби. 7 плус 6. Од седмицата сакаме да стигнеме до бројот 10. Што рековме дека ќе направиме? Ќе ја разложиме цифрата 6. Цифрата 6 ја разложуваме, 7 плус колку е еднакво на 10? Секако плус 3. 7 плус 3 е еднакво на 10. Бројот 6 да го разложиме е еднакво на 3 плус 3. И забележуваме тука 10 плус тројката што ни е останата е еднакво на 13. Да се потсетиме со одземањето. 13 минус 4 е еднакво. Повторно ќе направиме десетка како во првиот пример. Но, наместо знакот плус, во одземањето ќе оставиме знакот минус. Четворката повторно ја разложуваме. Но како ја разложуваме сега четворката? Од 13 одземаме толку броеви за да ни стане 13-ката десетка. Во овој случај е 3. Од 3 да стигнеме до бројот 4 ни останува 1. 13 минус 3 е еднакво на 10. 3 плус 1 е еднакво на 4. Но тука ќе го ставиме знакот минус, бидејќи одземаме. И пишуваме 10 минус 1 да е еднакво на 9. На овие примери треба да повежбате неколку задачи за да ви бидат многу повеќе појасни. Останатите задачи со собирање и одземање ќе ви оставам време да ги напишете во вашите тетратки и да ги решите како покажаниот пример со собирање и одземање. Одиме уште еден пример да покажеме. 24 плус 8 е еднакво. Можеби на овој начин ќе ви биде па и полесно. 24, го запишуваме бројот 24, плус бројот 8, кажавме дека го разложуваме. Првата цифра што ќе ја разложиме е, треба да стигнеме од 4 плус колку да добиеме десетка, односно 24 плус 6 да добиеме 30. И бројот 8 го разложуваме на 6 плус 2, бидејќи ова ни дава 8. Па да биде еднакво. 24 плус 6 да е еднакво на 30, 30 плус 2 што ни е останато да е еднакво на 32. Се надевам дека веќе ви се разјаснија задачите. Ова ни е една задача малку со повеќе размислување. Да се обидеме. Јас сум двоцифрен број. Јас сум 80, заокружен на најблиската десетка. Цифрата на десетки е еднаква со цифрата на единици. Ќе повторам. Цифрата на десетки е еднаква со цифрата на единици. Цифрата на моите десетки е 7. Кој број сум јас? Одиме да решаваме чекор по чекор. Прв чекор е дека го прешкртуваме едноцифрениот број, а тоа е бројот 6. Втор чекор е дека јас сум 80 заокружен на најблиската десетка. И цифрата на десетките, како трет чекор, е еднаква со цифрата на единиците. Можеме да почнеме. Зашто ги прешкртав сите овие броеви? Бидејќи цифрата на десетките и цифрата на единиците не им беше иста, а најблиску заокружен број на бројот 80, каде што цифрата на десетките и единиците е иста, е бројот 77. И одиме. Прв чекор. Ги прецртуваме броевите кои не се двоцифрени. Тоа беше бројот 6. Ги прецртуваме броевите кои не се заокружуваат на 80. И трет чекор, кој број има исти цифри на десетки и единици? Тоа е бројот 77. Драги ученици, се надевам дека ви се допадна денешниот час и дека ви беше доста интересен и дека научивте да собирате двоцифрен со едноцифрен број со премин. До видување!